По паркови, приватни дворови, локали се негува и развива културата во Тетово. Културно-уметничките друштва пред настапите веќе две години мака мачат поради немање на соодветни услови. Бараат Центарот за култура да им овозможи простор, оти објектот за таа цел е и наменет. Зато се зове култура. Домов е обавезен да ни овозможи да можеме децава да вежбају. Ја не знам кој е проблемот. Еве, идеме, молиме да ни овозможа простор за вежбање. Ајде сега, за сега, времето е добро. Кога врне, нема каде. А имаме наступи. Нас да ни реча утре да ни овозможа дека ќе ни дада простор, ми од утре ќе почнеме да вежбаме таму. Оти таму нас ни е местото. Не ни е местото по улици, по паркови. Или еве тука. Директорот на Центарот за култура Арлинд Хусини вели дека пред пет месеци, кога бил назначен оваа функција, го затекнал објектот во многу лоша состојба. Вториот и третиот кат од центарот немаат струја и вода, затоа и културните работници нема каде да вежбаат. Се надева на поддршка од Министерството за култура за санација, но и реновирање на просториите, каде друштвата повторно ќе можат да се вратат, за да ги обавуваат своите активности. Десниот дел од културниот центар не е оштетен. Третиот спрат и вториот спрат нема струја. Така да, тој е тој план што ние планираме со Министерство за култура, ќе аплицираме и најверојатно ќе ни дадат зелено светло. Ако се тоа реновира и тогаш ние ќе имаме простор, да не речам, за сите културни друштва и тие што сакаат да работат во културата. Во целиот објект моментално само едно културно друштво користи простории. Останатите сали подолго време се во руина, а друштвата речиси две години наместо во матичната куќа ја одржуваат и негуваат традицијата и културата под ведро небо и во изнајмени локали.